Ако земете обичната манипулација со цигарата кај пушач, веќе зголемен ризик. Значи, вадење на цигарата, дали користира ставање во уста, палење, пушење, самата манипулација е ризик за COVID-19. А настрана што сериозност на заболувањето кај пушачи, барем сега се тоа, студиите се уште треба да се обработат, е поголема него кај непушачи. Као кај други пневмонии, као кај други заболувања белодробни. Значи се оштетува белодробното ткиво. Предходно истражување го покажа дека 53% од пушачите направиле обиди, повеќето од нив до 3 обиди за откажување од пушење, меѓутоа не им успеало. Во текот на истражувањето поголемиот број, 69%, изразуваат желба да се откажат од пушење, а дури 78% велат дека тоа ќе го направат во наредните 3 месеци од денот кога биле примени кај лекарот. Значи, нашите избрани матични доктори во примарна заштита се обучени за давање на овој краток совет и одредување на белодробна возраст со апаратче и одредување на излишен јаглен моноксид. Редно е креаторите на политиките во здравството во Македонија, иако закон од 2010 е во функција и доста се почитуваше и се почитува, верувам, се уште во Република Македонија. Значи, да обрнат внимание малку на базата, каде што пациентот има пристап, значи, без закажување, кога сака, кога може, за ваков совет. Значи, зборам повторно за примарната заштита.